Taylor, Ray Charles, spisok od divinja na vistina е многу, многу долг. Сиот тој джез на сцената на универзална. Цели три децении, допред некој ден, и барем уште толку од денеска натаму. А меѓу сите тие светски звезди, секогаш блеснувал и по некој наш бисер. Или поточно, низа од бисери. Тавитјан Фемили. Вече на сите. Мене ми е чест што вечерва сум меѓу вас одека и ги евоцирам моите спомени кога 1971 година одека првпат настапив на нашиот Скопски фестивал со Драган Мјалковски, Република 903 и целиот оркестар на Радио Телевизија Скопје. Така да, да ви кажам, сега сум исто така возбуден како и тогаш кога сум требал одека да настапам оваа сала. Многу ви благодарам и поздрав до сите кои не се тука и кои се тука. Thank you.
Тави Тим Брадърс, си живете. Честит юбилей на Универзална. Обележие на Универзална сала се покрай средбите на солидарноста и бройните хуманитарни настани, домашни и меѓународни концерти кои се одржуваат во добротворни цели. Средствата се донирани за помош на децата со посебни потреби, за деца од неразвиените подрачја,